Со какви се информации во екот на туристичката сезона медиумите ја бомбардираат јавноста, човек да се замисли и неколку пати да се преиспита дали да тргне на летување во некој од морските крајбрежја во опкружувањето. Од Црногорското крајбрежје стигнуваат информации дека залежалка на Кралска плажа на островот Свети Стефан, која формално е достапна и за обичниот турист, чини неверојатни 200 евра за ден. Во Хрватска и сместувањето и храната се изгор, дури и за поголемите парајлии како што се Германците. Посолиден апартман за десетина дена чини над 2000 евра. Килограм риба во ресторан над 110 евра. Во Грција, покрај стандардната скапотија од апартмани до лежалки, најголемото застрашување доаѓа од засилената казнена политика при сообраќајни и други прекршоци. Казните се движат од околу 700 евра по прекршок, но и одземање таблички, возачки дозволи и други санкции кои чинат мало богатство. Искуствата од албанското приморје велат дека и тука цените скокаат на дневно ниво, што значи дека ако еден сендвич, на пример, вчера сте го купиле 3 евра, веќе денеска е 4 евра. Променливи спрема ситуацијата се и цените на лежалките од 10 евра па нагоре, како и на се друго. Кога на сето тоа ќе се додаде зачестената појава на крадење коли, тогаш станува јасно дека наместо безгрижен одмор граѓаните преживуваат сериозен страв што може да ги снајде.